Учебната година ќе започне без ковид скрининг на наставниците, професорите и учениците. Проценките на првиот човек на Центарот за јавно здравје се дека здравствениот систем нема да издржи толкав број на тестови. Според доктор Стојанов, тоа и немало да даде посебни резултати. Јас немам ништо против скринингот, даже сакам да има скрининг. Дали ќе биде тој серолошки скрининг или со ПСР тестови, тоа треба накнадно да се одлучи. Но што ви значи скрининг? Тој скрининг ништо не значи сега. Од тогаш се поминати 2-3 месеца, можеле 2-3 пати да се разболат од ковид, а тогаш биле негативни. Дека голем дел од образовните институции функционираат во мизерни услови и не се во можност да се справат со новите протоколи за настава, признава и доктор Стојанов. Во секој случај тешко, али мора да се решава. Не може да чекаме сега да се направат нови школи, нови градинки, децата за тоа време ќе седат дома. Али сепак тоа е прашање за тие министерства. Не е за мене. Значи го знаете одговорот. За разлика од здравствените власти, педиатрите апелираат дека бесплатен масовен скрининг на наставниците и на учениците треба да биде главен услов за стартување на новата учебна година. За истото алармираат и епидемиолозите и инфектолозите. Многу е битно сега за таа одлука, колкава е серопозитивноста меѓу учениците, не се искористи тоа да се направат серолошки тестови, скрининг тестови, да се види дали тие деца имаат антитела, дали имаат заштитни антитела, зошто не се разболуваат. Пред неколку месеци беа тестирани вработените во градинките, но и покрај скринингот, тие никогаш не ги отворија вратите за децата. Според планот на здравствените и образовните власти, учебната година треба да стартува во втората половина на септември, но официјална одлука нема. Она што е познато, учениците до трето одделение ќе посетуваат редовна настава, а сите други одделенија ќе учат онлайн. Од ова, исклучок ќе има за училиштата од помалите градови и рурални средини, каде има мал број на ученици по паралелки. Наставата да ја организираат со присуство во училниците, ако тоа го дозволува епидемиолошката состојба. И тие ќе седнат во училишните клупи. Инаку МОН допрва ќе ги прави списоците на училиштата каде има услови за учење со физичко присуство. Потоа протоколите ќе се усогласуваат со Комисијата за заразни болести, а владата најверојатно утре ќе ги има конечните одлуки на маса.